Vice President Mark, Lion Lynn, endorsed candidate Niels, Big Brother PAD Alien, Special Advisor PAD Roberto, wonderful Lion Claudia, my students, District Governor Manuel, Хари, Бети, Маја, Ертан, Борче, драги лајонси, пријатели и посветени служители на заедницата, на нашите заедници. Денес влегуваме во нова одредница или поминуваме нова одредница и би сакал ова мое обраќање да биде обид да прославиме или да ги чествуваме лајонсите. Што во суштина се лајонсите? The biggest service club association in the world. Изградена врз основи на љубезност, емпатија, лидерство и непоколеблива доверба дека заедно продолжуваме да го менуваме светот. Повеќе од еден век стоиме обединети во мисијата да служиме, инспирираме и менуваме животи. Од грижата за видот, борбата против гладот, заштитата на животната средина до севкупната хуманитарна помош, нашето влијание е огромно. Не поради големината на проектите, туку поради големината на нашите срца. Бидејќи најпрвин сонувавме, а потоа одлучивме да го следиме сонот. Лајонсите не се организација или не се само организација. Тие се семејство. Ние сме семејство. Глобална мрежа на поединци кои го посветуваат своето време, вештини и срцето за да им служат на оние на кои им е потребна помош. Нашата сила не е само во тоа што ние го правиме, туку и како го правиме тоа, заедно. Од локалните клубови до глобалните иницијативи стоиме рамо до рамо, споделувајќи визија за подобар свет. Во Дистрикт 132, нашите извонредни клубови продолжуваат да служат и да создаваат промени преку иницијативи кои што ги инспирираат младите лидери, ги зајакнуваат локалните заедници и создаваат трајно влијание. Ширум светот, лајонсите предничат во грижата за видот, борбата против гладот, заштитата на животната средина и севкупната хуманитарна помош, докажувајќи дека заедно можеме. Силата на лајонсите лежи во нас, бидејќи ние служиме подобро заедно. Секој лајон, секој лео, секој клуб е дел од нешто поголемо. Сила на доброто, што ги надминува културите, континентите и генерациите. Нашата сила е во различноста и во издржливоста и во заедничката мисија да го прошириме доброто и да создадеме значајна промена. Но нашиот пат не завршува тука. Светот се менува и секој ден се повеќе и повеќе лајонси се потребни за да помогнат на оние на кои што им е потребна помош. Додека чествуваме за достигнувањата од минатото, да погледнеме напред кон она што допрва ни следи. Да гледаме зад хоризонтот, да најдеме нови планини за искачување, да служиме за да го зајакнеме движењето, бидејќи во светот на служењето, лајонците се светилник на надеж, секојдневни херои или херои на секојдневието, кои веруваат дека љубезноста е важна. Јас верувам дека еднината на лајонците е осигурена само ако стоиме обединети во љубезноста и различноста. Таа се создава преку служење од срце и ја градат оние кои ги разбираат иновациите, го прифаќаат предизвикот за промена и имаат страст за извонредност. I'll repeat this in English just for the guests. While we celebrate the past and the achievements of the past, let's look at what is to come. Let's look beyond the horizon and find new mountains to climb. Let's serve to strengthen the pride, because in a world of service, lions are everyday heroes. They are a beacon of hope that believe that kindness matters. I believe that the future of lions is ensured when we stand united in kindness and diversity. It is forged through service from the heart and built by those who understand innovation, accept the challenge to change, and have the passion to excel. Секој лајон кој што било кога досега одговорил на повикот за служење, ви благодарам. за поддршката, исто така ви благодарам. Вашата или нашата посветеност, добрина и лидерство ќе го прават ова движење да биде подобро и незапирливо. Да продолжиме да оставаме трага, да продолжиме со BD Lion допри го срцето. Благодарам.